Колку сме чудни ние луѓето. Многу сакаме да зборуваме. Совети да делиме, да мудруваме и себе си, и на другите. А не мора секогаш да знаеш што да кажеш. Не мора секогаш да имаш што да кажеш. И не мора да се правиш дека е така. Можеш понекогаш да замолчиш, да помолчиш, да одмолчиш, без да објаснуваш, без да се правдаш, затоа што и молчењето има свое време. Има време за молчењето да го чуеме, да го почитуваме. Има време за да ја почувствуваме неговата моќ, исцелувачка од длабочината на душата. Понекогаш е убаво да се молчи, особено ако немаш што да кажеш. Особено ако не знаеш што да кажеш. Особено тогаш, убаво е да помолчиш, зашто молкот понекогаш кажува повеќе од зборовите. И убаво е молкот да умееш со другите да го поделиш. Убаво е, навистина е убаво да знаеш да молчиш.